Целта на денешната средба е да се изврши јавна презентација на планот за управување со животната средина и социјалните аспекти за подпроектот Прилепско езеро, нови авантури, нови можности, кој што ќе биде финансиран од страна на Европската Унија, администриран преку Канцеларијата на проектот за локална и регионална конкурентност, која што администрира Светска банка во соработка со нашата влада. Целта на денешната презентација е да ги презентираме сите оние аспекти кои што можат да имаат влијание врз животната средина, а се предвидени во делот на градежните активности во рамките на самиот проект. Имено во проектот се планирани да се изведат пет поединечни подпроекти и тоа изведба на велосипедска патека во должина од 7,3 километри, ширина 3 метри, целосно осветлена. Тоа е од потегот на Маркова чешма до пристапниот пат за село Присад. Понатаму се предвидува уредување на пристапна улица со паркинг простор, веднаш во продолжение на постоечкиот мотел кој што се наоѓа на Вештачкото езеро. Оттука продолжува зоната на, значи, рекреативно излетничката зона со проектот за уредување на мултимедијален простор со плато, со тераси, летниковци и урбана опрема. Во рамките на тој потег ќе бидат поставени шест летниковци, три тераси и еден мултимедијален простор, каде што ќе може да се организираат голем број на наставни културни содржини. И би се направила диверзификација на активностите, да не се случува само во центарот на градот, туку и надвор од централното градско подрачје. Понатаму се предвидува уредување на две спортски игралишта, едно за кошарка и едно за одбојка и дополнително, значи, на едно од тие игралишта ќе бидат поставени и пинг-понг маси, така да ќе се збогати и спортската содржина, а исто така е планирано и уредување на пешачка патека во должина од 750 метри, кој што може да се користи за пешачење и рекреативно трчање. Дополнително ќе бидат поставени урбана опрема во вид на клупи, канделабри, осветлување, се со цел, значи, нашата цел со спроведувањето на овој проект е да се зголеми пристапот до нови содржини во нашето подрачје како зона за активен туризам и со тоа Прилеп да биде препознатлив во делот на активниот туризам, а и да се врати сјајот кој што некогаш го имаше Прилепското езеро со збогатување на содржините. Се надеваме дека и голем број на стопански субјекти кои се наоѓаат од нашиот град ќе најдат заеднички интерес за да понудат и дополнителни услуги на туристите кои што би го посетувале овој туристички комплекс. Проектот, како што споменав, е финансиран од Европската Унија, вредноста на проектот е околу 850.000 евра, од кои најголем дел се средства на Европската Унија и дел од средства од буџетот на општина Прилеп.